Нова студија открива дека одредени гуми за жвакање содржат состојки кои можат да бидат штетни по здравјето. Истражувањето покажало присуство на микропластика и адитиви кои потенцијално влијаат на хормоналниот баланс кај луѓето. Научниците предупредуваат дека честата нивна конзумација со овие состојки може да доведе до акумулација на штетни субстанци во организмот. Посебно загрижува фактот што некои адитиви, кои се одобрени за употреба, можат да предизвикаат воспалителни реакции во телото. Иако индустријата тврди дека нивните производи се безбедни, експертите повикуваат на дополнителни истражувања и повисока регулаторна контрола. Тие препорачуваат потрошувачите да бидат внимателни и да читаат етикети пред да купуваат гуми за жвакање. Најдобар начин да се избегнат можни ризици е да се избираат природни алтернативи без синтетички адитиви. Научниците апелираат дека потребни се подетални анализи за да се утврдат долгорочните последици од консумацијата на овие производи. Домашните солени стапчиња никогаш не биле повкусни и полесни за подготовка. Овој едноставен рецепт ја открива тајната состојка која им дава уникатен вкус на кој никој не може да одолее. Главната тајна лежи во специјалниот зачин што ги прави крцкави и ароматични. Според оние што го пробале рецептот, токму оваа комбинација ги прави подобри од купечките варијанти. Подготовката е едноставна, тестото се замесува за неколку минути, а стапчињата се печат додека не добијат совршена златна боја. Резултатот е неодоливи грицки кои се идеални за секоја пригода. Доколку сакате да го изненадите семејството или гостите со нешто вкусно и лесно, овие солени стапчиња се вистинскиот избор. Брзи за правење, а толку вкусни што ќе посакате веднаш да направите нова тура.